Дами и господа, започнува програмата Гласот на народот со Слободан Томич. Интеракција 100%. Кажете си се што ви лежи на срцето и тежи на душата. Тука сме да ви помогнеме. Ексклузивни теми, соговорници кои нема да одбегнат со одговори на вашите прашања, коментари или критики. Постоиме за вас. Гласот на народот е клучот на демократијата. Гласот на народот со Слободан Томич во живо. Добро вечер. Добро дојдовте во вечерашното издание на Гласот на народот. Почитувани гледачи, вечерва во вашата интерактивна трибина која еве 26 години поред, да бидам искрен, секојаш милува да реализира емисии кои се од верски духовен карактер, имајќи факт дека ја има својата вистина, бидејќи самиот наслов на овој проект едноставно кажува све. Тоа е Гласот на народот или Божји глас. Да бидам искрен, во знакот на на еден од најголемите, најсветеи празници на православни христијански свет, Успение Пресвета Богородица, празникот на народот со векови го нарекува голема Богородица. Во време кога човекот се почесто ја губи верата, надежта, трпението и довербата во доброто, вечерва сакаме да разговараме за она што не сме да биде изгубено. Имено верата во Бога, љубовта кон семејството, почита кон човекот и надежта дека и во најтешките моменти постои светлина. Мој вечерашен гости е протоиерей Зоран Стаменковиќ од црковниот храм Свети Илија во Скопје. Добро вечер, отец. Благословите. Бог благослов. Поздрав и голем благослов да Мајката Божја Пресвета Богородица до гледачите на вистинска телевизија. Благодарам. Почитувани, да бидам искрен, секојаш љубам да имам ваква програма. Од која причина? Ваквите програми ги ставаат под тепих, народно, забелешка новинарска, не можеме да бегаме од тој стенг, каде што нема спротивставени страни, каде што нема политика, каде нема омраза, нема клевета, нема раздор, бидејќи духовноста е таа што обединува, интегрира, спојува, помирува, како што кажав пред некоја минута, нели? Така, по ваше барење, да бидам искрен и благодарам на Телеком Србија, која ни овозможи нам, како Вистел телевизија, вистинска телевизија, преку керката на Телеком Србија МТЛ, да не гледате сега, во моментов, ни сите 5 континенти. Значи, не гледате ова време, сега сме 21 и 17 минути, во Австралија некаде пладне, 12 часа, не е пладне, меѓутоа околу 10 часот наутро. Америка исто така е некаде околу 3 часот и да не редам, значи на сите меридијани, паралели, вие сте присутни со нас, особено вечерашната емисија, која ќе ве сплоти. Ќе разговараме, реков, за успението на Пресвета Богородица, но и за големите прашања на нашето време. Тоа што е убаво вечерва, ќе ве подсетам вас, почитувани гледачи, бевте во храмовите, ширум државата и ширум светот, бевте на литургија, се причестивте, нека ви е на здравие спасение причесната, а не само тоа, сигурно учествувате во литургисиот живот и пеевте. А со нас вечерва големо задоволство е што е вокалната група Смирна, предводена од председателката, госпоѓата Елизабета Атанасова, и диригентот Жанета Дивјаковска Донева. И ова прекрасна група која гледате, верувам дека ќе ги освои вашите срца. Отец, ќе можеме да почнеме на почеток со да им остапиме простор на нашата ценета вокална група. Повелете. Sweet
Благодарам многу. Почитувани, емисијата е во формат 90 минути, само да ја поздравам екипата која го организира и дефинира вечерашното издание. Тоа е Кристина Томич, главен продуцент и дизајнер на овој проект, Ивана Алексовска, главен инженер и техничко водство во телевизијата. Потоа е Владимир неколку пати Котевски, што јас нема да ми замери, нашиот програмски уредник, Марко Левтеров, значи оваа екипа која секојаш со вас и дава се од себе да бидете секојаш информирани од прва рака. Знам за волја на вистината дека, како што реков на почеток, отецот ќе го прашаме како поминавте денеска во храмовите, имајќи факт дека ова е голем празник, неработен ден, државен ден во секој случај, каде што на вистина народот со големо нетрпение сака да дојде при храмовите и да учествува во литургискиот живот. Колку е тоа навика или е традиционално? Како и секоја година, и оваа година сме сведоци река народ доаѓа во храмовите. Ја конкретно зборувам се за нашиот храм кој е посветен на Свети пророк Илија. Он е скоро колку 12-13 години како светена црквата и му благодариме на Бога. Секоја година се повеќе народ имаме, не само на Голема Богородица и на сите големи празници, и да кажеме неделите, секојаш посветеноста на големо ниво, и му благодариме на Бога, значи секоја година се повеќе народ доаѓа на и литурги и се повеќе луѓе почнуваат да си практикуваат постот, како сега Богородичен што беше, и другите пости, и благодариме на Бога што е така. Сега, во глобала, ако збориме, нели се луѓето од Бога ни е понудено, дадено, но од нас се е тоа, нели, да прифатиме. Бог нас се создани со слободна волја и по Божјата небеска правда, нели, Бог не тера никој со сила Царство Божјо, но ние луѓето треба нашата слободна волја да ја користиме за наше добро, конкретно да живееме молитвено со Бога и молитвено исто да се обраќаме кон Пресвета Богородица, мајката на нашиот Спасител, Господ Исус Христос. Отец Зоран, да бидам искрен, ќе направи еден тој времеплов, да не го спомнам на други јазик, каде што токму на овие простори, кај што сме вечерва, во поранешна АТВ телевизија, или Амазон, како што беше, јас ја прекрастив во АТВ телевизија, и ние бевме меѓу првите, ова не е претенциозно искрено, да му се обратиме на верниците, им се обратиме токму на овакви теми. Колку недостасува вакви теми на нас верниците и на луѓето кои, еве да видам искрен, некојаш новинарска забележка, тоа е моја, не е осудување. Значи, оддалеченост, значи од духовноста. Дали е убаво да се учества во литургискиот живот, да се посетуваат храмовите, или е тоа само некој помагач? Значи, како што кажам, значи, се не може да се знаме како систем живеевме, но благодариме на Бога, велам, и се повеќе народ и млади не исто, си практикуваат посто, доаѓаат на литургија, си причествуваат и носат своите дечиња. Верата, наша света православна, која низ вековите не очувала и не чува, и ќе не сочува, значи треба ние како православен народ, крстен род христијански, треба малку што повеќе да се потрудиме, да си, јас то знаеме верата, за разлика од порано сега имаме многу услови, тоест понуди за како преку литература, преку интернетот, на нашите сајтови, да спознаеме за верата и за обичаите кои се сврзуваат заедно со верата. Значи, само ние треба да сакаме, тоест да тргнеме по Божјиот пат. А што тргнеме по Божјиот пат, не дека ќе биде лесно, тоа што многу ќе спознаваме и за Бога, и за вера, и за она што треба ни луѓето и како да живееме верата. Денеска е, како што реков, голем празник, Успење Пресвета Богородица, но и за големите прашања на нашето време. Што представува овој празник, еве, за гледачите? Господ Исус Христос, кој бил на крстот раснат, се обраќа на Богородица кон Јован, на младиот ученик апостол Христов, вели, мајко, еве ти син. На Јован му се обраќа, еве ти мајка. Со тоа покажал која љубов треба ние како деца
да имам према своите родители, и према мајката и својот татко, родител. Пресвета Богородица, после тоа, кога апостолите Христос раснат по вознесението, тргнале од Бога, Христос им кажа, ќе одите по светот, ќе проповедате, но се тоа со помош и со на Светиот Дух. Апостолите биле по цел свет расејани, каде што проповедале верата Христова. Мајка Пресвета Богородица се мисли негде околу 60 години живеела на земјата и она многу пати за време на животот после вознесението на Христа милувала да ги посетува местата каде што одва Христос, како е Гециманската града, Витлеем и многу други места, Голгота, но веќе она сакајќи да си биде заедно со оној свет духовно со својот син Господ Исус Христос, она барала Бога, Бог да ја земе душата, да го напуша овој земен живот. И така архангелот Гаврил, кој цело време од самото јавување веста за благата, веста раѓањето на Христа, он и кажа дека за 3 дена ќе да се успокои, тоест за го напушта овој земен живот. И така и тоа се случува. Она била голема желба на Пресвета Богородица, пред да го напушта овој земен живот, да ги види апостолите. И за Бога ништо не е невозможно. За Бога се е можно и Бог, апостолите, иако биле на разни дестинации одечени, Бог се малку луѓето кога со наш разум кој рисуваме, оној кој сте верува, значи на облак Бог ги донел апостолите, а мајка она се видела со апостолите и го напушта овој земен живот. Сега она пред тоа ангелот Гаврил, кој бил во Гециманија, и дал палмова гранка која светела и била, кажано, кој ќе спроводот да гранка да биде заедно со незиниот одар. Според сведоштво, тоаш некој еврејски свештеник се обида да го турне ковчегот, но ангелот му ги исекоја рацете, он кога видел што се случува, бара помош од апостолите и они му рекли, ако веруваш во Христа дека може да се случи да се вратат рацете, он исповедал верата во Христа и рацете му оздравеле. Значи, празникот Успение на Пресвета Богородица или Голема Богородица, познато во народот, е посветен на животот. Човекој живот не се завршува со земниот живот, но после овој живот има живот после овој живот, тоест духовен живот, што и мајка Пресвета Богородица барала за да ја земе порано да си биде кај Христа. Така. Зошто човекот повторно му се враќа на Бога кој ќе му биде најтешко во животот? Секојаш е така. Кој ни е добро, не само кон Бога, него ми луѓето као луѓе, кој ни е добро, многу малку се грижиме и за своето здравје, зборам телесно, а исто така и за духовното, кога ќе настанат неволи, како и психички, вознемиреност, и телесни болести, тогаш бараме помош од Господа Бога. И колку човек да вели дека не верува Бога, одрекнат Бога, али секој човек постои, тие проценти за дека постои Господ Бог и кога што каже во дадени моменти кога сме во неволја, ние помош да бараме помош од Господа Бога. Но тоа не треба да биде така. Не треба постојано да живееме со верата со Бога, молитвено, зашто молитвата е врска на душата со Бога. Диалог. Јас, ако ми дозволите, почитувани мои гости, почитувани гледачи, сведок сум, да, и јас сум еден човек кој навистина се трудам да ги следам патиштата на православното христијанство, но да ви доловам една епизода, имав еден пријател кој работел во еден охридски хотел. Илије Госантович, многу ми се допаѓаат вашите емисии, но е веќе ги кажам една работа. 6 дена ме малтретира директорот, шефот и сите. Ја ги трпам. 7-миот идам за Бога
ја слушам литургијата, учествувам во литургискиот живот. И сета таа енергија негативна што ја абсорбирам, што секој што не ми прави и кажува и сето она, јас ја заборавам. Значи, наравучение и ја доловувам таа епизода, ја го поздравам, тој ќе се препознае, спомнав дека вечерва ќе има шанси да се, не сакав името да му го спомнам, бидејќи ми беше непријатно. Значи, колку е тоа корисно, отколку да се земе диазепам или некоја сличен антидепресив, за да некако си го релаксира тој напнат, стегнат, напатен живот. Значи, сепак литургискиот живот. Колку човек да е уморен. Така. А ми претам да се наоѓаме парадани, уморен сум, не може да идам денеска на литургија. И колку човек да е физички уморен, па и психички, кој ќе појде на литургија, се освежува и духот и телото. Да, ако ми дозволиш, без разлика интерактивна оваа емисија, еве дали со микрофонот лови, Ивана, јас мислам дека може да не да опфатиме. Еве вас ве прашувам, почитувани мои гости и гостинки, да ми кажете како вие се чувствувате, како дома го пренесувате тој духовен живот, това све што го правите за Бога, го пеете, го величате. Еве, која сака од вас дека еве диригентката нека почне, председателката и додадете и вие нешто. Интерактивно е, да. Музиката е, бидејќи ние пееме духовна музика, значи посебно делува. Мислам дека, како викаат, музиката е пред се здравје. Кога ја изведувате, затоа што посебно кога ја изведувате духовната музика, јас веќе 35 години ќе спомнам дека благодарение на мојот професор кој што научише пеење, па тој водеше црковен хор во Битола, имав среќа да бидам хорот на Владика Петар, хорот на ангелите, така што тога се запознав со црковната музика, така што таа ми остане 35 години од средно училиште, да ја живеам и да ја пренесувам и да работам во цркви, значи едноставно е нешто што не можам никако да го оставам, просто ми е многу хубаво. Еве вечерва пеете, токму во телевизијата на неговото високо просвещенство Владика Петар. Јас само да подсетам, дали вие учествувавте во емисијата што реализирав кога се вратив од Израел 2012? 2000 не сум учествувала. Тоа е прекрасна емисија. А уште некоја ваша импресија? Додам носи со другата страна? Ајде, Бети, како председател на ова вокална група. Знаете како, во неделите мене ми е посебно чест да отидам во храмот, било кој храм во Скопје или било каде, и да му изразам голема благодарност на Господа, затоа што пред се сум жива, здрава, и што можам да се сретнам со моите браќа и сестри во Христа во храмовите, и да, бидејќи пеев долго време во хор, заедно да му пееме на Бога и да се помолиме. Сакам јас нешто да кажам. Во нашето православие, во ова христијанство е многу интересно што пењенот, атмосферата, иконите, свеките, сето тоа помага некако да заборавиш на овоземниот живот, на, како што рековте вие, на грижите и на маките, и малку да влезеш внатре во себе, и сето тоа нормално знаеме колку е важно. Тоа е убавината, нормално. И во другите деноминации исповеди има нешто, меѓутоа во православието сето тоа е, како да кажам, целосна слика, целосна атмосфера за подигање на духот, за влегување во себе. Благодарам, повторно ќе имаме интеракција. Отец, да бидам искрен, да ги поздравим вашите духовни чеда во многу црковни општини. Ми спомна, бидејќи јас најавив дека вечерва ќе имаме емисија, значи имате едно големо стадо, да речем, на ваши духовни чеда кои навистина ве почитуваат, што ги воведовте на еден вистински духовен живот и ги почитуваат послушанијата за светата Евхаристија. Еве да објасниме на гледачите што е света Евхаристија. Прво нели напомна за верниците. 8 години бе во Ѓорѓи Чајр, 13 години во Сингрич, Кирил Методи, 7 години во Свети Димитриеве, колку е 13 во Свети пророк Илија, скоро тоа се 42 години и неколку месеци како сум свештеник. И секаде каде што сум бил по парохиите, нашиот народ е прекрасен, нашиот народ е добар. Само ние, нели, како свештеници,
Треба, нели, да си бидеме оно што Бог не повикал, да си секој да бидеме со верникот, секој кој ќе приде верникот да побара или да праша мислење, треба секојаш и фала на Бога да му се одговори, нели, дадено оно што, нели, прашува. Сега светата Евхаристија, нели, света литургија, тоа е, нели, една од 7 свети тајни на нашата света православна црква, каде што верниот народ, припремајќи се за причеста преку пост, покаяние, исповед, нели, и нормално молитвено живење и го прима телото и крвта на нашиот Спасител Господ Исус Христос. Значи Евхаристијата е светата литургија, тоа причестувањето со, нели, светите тајни, телото и крвта на нашиот Спасител Господ Исус Интересно Христос. што сакам тоа да го кажам вечера во оваа пригодна емисија. Ние говориме за Пресвета Богородица која е олицетворението на мајката, на Создателот. Освен Создателот, таа е главниот стожер на семејството. Во секој случај, јас како еден од поборниците на почита и поддршката на жената, дека жената е вистинскиот стоп на семејството. Таа го дефинира вистинскиот правец. Петата Божја заповест, почитувај ги таткот и мајка ти, да ти биде добро и да поживееш подолго на земјата. Така. Најголем и пример што учи како треба да се однесуваме према мајка или мајка према син е Исус Христос, неговото однесување према Пресвета Богородица и на Пресвета Богородица према својот син Господ Исус Христос. Она Христа го родила во тело. Христос Бог, он е Бог. Второ лице Света Троица зима човечко тело преку раѓајќи се преку Мајка Божја, значи он е Христос е две природи, божанска и човечанска. Значи Бога човечка природа. Христа го раѓа она вот, нали, Мајка Божја преку Светиот Дух зачнување, преку, нали, во тело и со самата незина грижа према него, како растел. Сега има, нели, многу широка тема што да се, нали, многу време. Да е, значи, примерот, значи, треба во денешно време кога родителите премногу према децата им удоволуваат, но децата не враќаат со иста мера према родителите љубовта. А тоа е погрешно. Значи, децата треба да бидат благодарни. И сите ние треба да бидеме благодарни прво на Бога, на своите родители или колеги други во живота, нели, со кои живееме, но денеска за жал многу малку има благодарност. И денешните деца, па ќе кажам, децата не се виновни. Родителите со големата претерана љубов и возбужување како материјално од нив правиме, дали да немаме доволно од нивна страна почит. Затоа треба, значи, децата исто да се угледат. Ми у себе треба да се угледаме на Христа. И у поглед на тоа како треба, нели, да се почитуваат родителите. А исто Мајка Божја, нели, како треба да се Туку сака беше децата. под прашањето, со оглед би им дале простор на групата да продолжи. Каде изгубивме човечноста со еден збор и што се случува со семејството? Вака. Значи, човекот, оддалечувајќи се од Бога, а ние сме сведоци разни системи кои ни беа наметнувани преку комунизам, цртица, сатанизам, а ние за време турско 500 години, ние днеска луѓето бараме чуда да веруваме во Бога. Многу пати тоа мислам да кажам, за не е чудо 500 години по турска власт, со верата све сме сочувале. Значи, народот живеел со верата во Бога. Сега, тоа отргнување од Бога и од човека е недостаток живење молитвено и како молитвено, така и со своето однесување, делување со Бога. Кога би имаме малку повеќе би се потрудиле да живееме молитвено со Бога, да се чуваме од разните прегрешенија, да ги почитуваме Божјите заповести и црковните закони, се би се вратило како и порано како што било. Иако сме подростал народот, што има? Трошни кучички, полно дечиња, ама почитување. Зашто имало... Немаше надпревар за збогатување, за таа најлоша ситуација, гордоста, што е рđена на најголем греф у секој случај. Зашто имало благослов семејствата, имало почитување, послушание. Денеска кој кого слуша, ме озборам општо. Но па ќе кажам, се за да времењата што бе пред нас, па и се едно, ми е
си наоѓам оправдание, нели, за нашите дечиња, пример, ако тоа иде таму и моето мора не, мораме децата да ги воспитуваме во духот на православната вера. Јас секојаш на кршта, како ќе, нели, завршам крштувањето, велам, нели, покрај грижата, нели, малку ќе нашалам, да биде модерно облечено детето, на време на хрането, да се погрижиме за духовното воспитување на своето чедо. И денес родителите кон Бога, кога се обраќаме и кон Мајка Божја, не да бараме деца да не бидат богати или материјално обезбедени од Бога, и Мајка Божја да молитвено да бараме децата да бидат верници, да бидат честити. Ако ќе бидат со Бога и со верата и молитвено живеат, се дали веронаука треба да биде прагма, да биде дел од образовниот систем, или тоа ќе создаде дисторзија на нивното создавање, созревање и така натаму? Дали и порано се почна со тоа, за жал, како светот, кој што има противници против Бога и конкретно кон нас православните, и во наша држава имаме луѓе кои се далеко од православието, не веруваат во Бога. И за жал тие мал број, а ми е поголем број, дали крстени православни, ги слушаме нивните мислења, што е погрешно. Да има веронаука, тоа нема збор. Обавезно. И децата ќе видат, штом детето е духовно здраво, психички, нели, физички ќе биде здраво и ќе биде и на понос и на црквата и на татковината. Ама за тоа се е човек фатор во дали моменти, како секоја држава, така и ка нас. Треба да има. Ај мајките да ги прашам, ско мајки ве прашам, која сака да додаде, што вие мислите, дали веронауката треба да биде дел од образовниот систем? Еве, која повелете? Треба, бидејќи, како што рече отецот, кога се децата духовно воспитани, смирени, здрав дух имаат и физички се здрави, ментално, физички и посмирени се. Сите деца што посетуваат и во црква, гледаме дека многу бебини ги носат веќе неколку години, како што пееме ние во црквата, доаѓаат, ги носат децата, тие порасна веќе и многу се посмирени, порадосни се, поисполнети. Како и нашто не исполнува духовната музика, кога сме во црква, се осеќаме ослободени некако. Без грижа, релаксирани. Се исполнуваме со позитивна енергија, плюс се дружиме со колешки таму и верници, сестри, наши браќа. Така да мислам дека треба да се воведе веронаука во училиштата, децата да бидат посрекни, позадоволни и немат да бидат толку одвлечени по технологијата денеска, како што се занесени. И да робуваат на таа технологија. Точно така. Да се оддалечуваат од семејствата. Колку време постои Бети групата, за да дадеш информација? 2013 година е основана локалната група Смирна, кога со благослов на протопрезвитер отец Ивица Таторов, да ни даде благослов да преку песната го славиме Бога и да се дружиме, заеднички да си помагаме и во добро и во зло да бидеме заедно. Сега, ви ги препуштам вам минутите, отец може, па ќе продолжиме со разговор. Секојаш.
Отец, што всушност ни каже успението на Пресвета Богородица за смртта или за победата на смрт? На победата на смрт. Види, човекот кога е создаден, нели, од земја и Бог му дахнал душа. Значи човекот е исто, има и душа и тело. Се животот човекот е, нели, некој повеќе живе, некој помалку на земјата, но животот не се завршува со телесната смрт. Тоа ни е доказ, нели, и Христовото воскресение, исто е така и Пресвета Богородица, која била погребана и па по Божја, нели, промисла апостол Тома не бил пристатен на ама се си има што зашто. И он не поборал, нели, да види Богородица, отвори гробот, само, нели, таа облеката, а телото на Пресвета Богородица, она исто е воскреснала, била земена од незиниот син. Значи, победа на животот над смртта. Нема смрт, само има премин. Или успение, заспивање, или велиме упокоение, починал. Значи, вистинска смрт нема. Телото човеково е земја, се што потребуваме, јадеме е земја. Но, нали, при второто Христо даѓање, нали, телото пак ќе се преобрази и заедно ќе се види со душата која, нали, го напуштила. Животот човеков не се завршува со телесна смрт. Кој би бил смислот и целта на нашето доживење ако се заврши овој земен живот на земјите, нема ништо, нема логика. Си постои душа вечна, без смрт. Кој да дока телото живо, кој ќе напушти во земја, душата кај Бога. Тоа, што ќе засуđиме таму, се зависи како сме го живеле животот овдека. Така, еве, користам можност ја ќе поздравам отец Ивица Тодоров и братството на храмот Свети Петар и Павле. Истото отците во храмот Свети Ѓорѓе Великомаченик, Свети во Чаер, и да не ги редам, каде што навистина се однесуваат како вистински оци, каде што убаво разговарат со верниците и им дават еден ветер у грб, кој речем фигуративно, затоа што убаво ја презентираат верата и се тоа. Од друга страна, отец, не сум достоен да судам, но имам една забелешка што нашите верници и вернички не се воведени, или да речем, при доаѓањето во црква или учеството на литургијата и се тоа. Еве да укажеме само некои работи, како треба... Нали, знаеме да не се повторам кој систем живееме, сега има и многу пати, нели, приговор од други луѓе, да ги иде од црква, вика, и како се однесува понаша. Со самото, нели, има луѓе почетници, осознаваат и што е, нели, да се нагласи, ми сите луѓе сме подложни на искушение од ѓаволот. И човек кој оди во храм, во црква, на молитва, да се очекува нас да видиме ангели, ми сме луѓе со грешна природа. Но наше е не да се судиме, него да се молиме едни за други. Конкретно, како свещеникот се моли за верниот народ, така и верниот народ треба да се моли за својот свещеник. Зашто ми сите сме подложни на искушенија од нечестивиот. Сега, кој ќе појде, нормално човек ќе спознае, ќе види дали колешката, другар, комшијаца, нели доаѓаат уз разговор, тоа што ќе го слушне, им се допаѓа и ќе почне да одат во храм, дали на литургија. И се не можеме да бараме совршенство од никого. Бог само е совршен. А од нас е само да се... Животот човекот е борба. Ние да живееме улитен со Бога, да ги почитуваме заповести, тоест да постиме, да се исповедаме, причестуваме, се не може да очекуваме и да не сгрешиме. Но ќе нагласам, најголема грешка е, а тоа не треба никој да прави, наше не е да судиме на Господа Бога. Дали на мене кој свещеник, дали кој било човек, а наше треба да се молиме едни за други, како за своите блиски, а Христос бара и да се молиме за нашите непријатели, а не да се судиме. Што би било ако би дозволил Бог да се ние, луѓето судиме на земјата, дали некој би живеел на земјата? Не би живеел. За жал, но затоа треба да има опростување и молитва едни за други. Да. Веќе 40-та минута
половина сме од емисијата, тука би направил една пауза, со оглед дека имаме и покровител, тоа е нашата на МТЛ телевизија, која е керка, како што реков, на Телеком Србија, и ја би ја замолил режијата да одиме со една реклама и се враќаме во студиото, каде што навистина ќе им дадеме простор на нашата екип, мислам, на вокалната група, да продолжи со своите дефинирани литургиски номери. Одиме со реклама и се враќаме во студиото. Сега можем ли да Гласот на народот со Слободан Томич. Гледајте ме. Најголем избор на ТВ канали вклучени во преплатата. Гледај над 300 ТВ канали. Враќај програмата во живо до 7 дена наназад и уживај во видеотека со над 10.000 филмови и серии. Искористете ја ексклузивната можност да ја пробате нашата стриминг платформа Move. Гласот на народот со Слободан Томич. Гледајте ме. Да, интерактивна и жива емисија во секој случај, и затоа сепак верувам дека ова прекрасна група вокална Смирна, која навистина ве смири во секој случај. Верувам дека оте ќе ме исправиш. Тоа е едно од трите нешта што Исус ги добил од трите мудреци, така Смирна, Темјан и Ливен. Бете ли бевте прво да прашам некој вас во светата земја? Јас не. Да. Тоа што сакам да кажам дека ние, ако ми дозволите, јас само тука морам да направам еден влез, направив една колумна која ја дефинирав за Охридскиот трон, свето наследство обврска кон идните генерации. Ќе ми дозволите само, пардон, некоја минута, таа ја објавив на Охрид порталот, во кој јас објавам речиси 2 години, а има голем интерес. И затоа во името на денешниот празник, дозволите ми да дадам некои секвенци. Тоа што се однесува е Охридскиот трон, свето наследство и обврска кон идните генерации. Охридскиот трон не е политичка категорија. Тоа е духовно наследство на вековите, сведоштво за верата, светото предание и историско паметење на народот. Светиот дух не се руши со султански ферман, ниту со политички одлуки. Една од институциите може да биде укината, но она што е запишано во душата на народот не може да биде избришана со еден документ. Имено, Охридското наследство продолжило да живее во храмовите, богослужбата, народното предание и духовната култура. Од Јустинијана прима преку светите Климент и Свети Наум, преку Охридската школа и вековните црковни традиции до денешната Македонска православна црква. Тоа е духовна меморија што обврзува. Црквата не е дело на еден човек. Незината сила е во Христос, во светото предание, во светите канони и во соборниот живот на архиереите. А диаспората не е периферија на црковниот живот, тоа е духовен дом на македонците. Не случајно ова, почитувани гледачи, го спомнам, да ќе го коментирам со отецот, со оглед дека најавив дека ќе одиме со останатиот дел на песните, што ни ги подготви групата Смирна, и ќе дискутираме за убави содржини кои исто така ги офаќа животот, литургискиот, духовниот живот на нашите македонци во светот. И јас минатата недела имав гостин од Канада, ја го поздравам, тој е господинот Ристо Дурловски, председател на Обединети македонци во Канада. Луѓе мои, тоа се преку 300.000 македонци кои беа регистрирани, а да не речам N+1 бесконачно, бидејќи многу македонци се игнорирани од еден политички амбиент, бидејќи знаете во едноумието црквата беше непријател на системот и така да нема простор и начин како тоа да го артикулираат. Ние за тоа со отецот ќе разговараме, но да дајме простор на Смирна, да се извинам, да продолжи со својот настап. Поверете ве, молам.
Gospodi sil s nami budi i nam razve tebe, pomoćnika skrbetne imami. Gospodi sil pomiluj nas. Gospodi sil s nami budi i nam razve tebe, pomoćnika skrbetne imami. Gospodi sil pomiluj nas. Hvalite Boga zbog svjakih Jego, hvalite Jego po utvrženi sili Jego. Gospodi sil s nami budi i mnogo razve tebe, pomoćnika skrbetne imami. Gospodi sil pomiluj nas. Hvalite Go na silah Jego, hvalite Go po množestvu veličestvija Jego. Gospodi sil s nami budi i mnogo razve tebe, pomoćnika skrbetne imami. Gospodi sil pomiluj nas. Hvalite Go vo glase trubne, hvalite Go vo psaltiri i gusle. Gospodi sil s nami budi i mnogo razve tebe, pomoćnika skrbetne imami. Gospodi sil pomiluj nas. Hvalite Go v timpane i lice, hvalite Go vo strunah i organe. Gospodi sil s nami budi i mnogo razve tebe, pomoćnika skrbetne imami. Gospodi sil pomiluj nas. Hvalite Go v kimvalet dobroglasni, hvalite Go v kimvalet vosklicanija. Sjako je dihanje da hvali Gospoda. Gospodi sil s nami budi i mnogo razve tebe, pomoćnika skrbetne imami. Gospodi sil pomiluj nas. Hvalite Boga vo svjakih Jego, hvalite Go vo utvrženi sili Jego. Gospodi sil s nami budi i mnogo razve tebe, pomoćnika skrbetne imami. Gospodi sil pomiluj nas. Благодарам многу. Само би замолил еден джингл, ако може режија. Еден джингл. Гласот на народот со Слободан Томич, клучот на демократијата. Гласот на народот со Слободан Томич. Гледајте ме. Драги мои, знам дека сепак е ова една ексклузивна можност да реализираме една заедничка интерактивна пригодна емисија во слава и чест на Успедна Пресвета Богородица. Не сакам класично onda да оди прашање, разговор, веќе тоа е еден стереотип. Јас, моја забелешка, сакаме нешто да видиш како е таа интеракција со главните носители и учесници во литургискиот живот. Знам дека вие, како верници, учествувате, мојата маленкост ја ужива. Кога одам на литургија, пеам. Може би некојаш и знам да ги бунам, али јас се извинам. Но, голема благодарност до мојата почитувана пријателка Марија Андонова, која навистина, благодарам и на Бети, која даде се од себе, и храмот, Бети, беше Свети Архангел Михил, прекрасен храм, да вежбате, да пробите. Прекрасни храмови, луѓе мои, знаете колку сме ние богати. Знаете зашто велам? Македонија е пребогата. Значи, колку не искрадува. Сега убава емисија, ама збориме, тоа се нивни прегрешенија. Не сум достоен да судам. Ама ова е тоа што не може да се мери со злато. Ни со никакво богатство. Од извориштето и срцето. Спомнав, а отецот ќе даде одговор. Минатата недела, ви кажав, дојде од Канада, председател на Обединените македонци од Торонто.
од Канада, пардон, да, и вели, Слободане, ние немавме право да пееме на македонски. Како викам? И беше господин Љубомир Ѓурчевски го поздраво. Да, забрането не било да пееме, имаше проценти, 80 вика со 20. Во Руска црква се пее 100% руски. Во српската 95 со 5. Грчката 95 со 5, кај што има сила, не може. Наложено од државата? Да, морале да и свештениците, литургијата да ја водат на англиски јазик. Но тоа било во периодот што измина, тоа пред 5-6-7 години. Дури немавме ни представник кој водел комуникација со нашите македонци. Имавме човек кој бил од друга вероисповед и не му беше шубе да ги посети македонците, што е мнозинство во Канада, и остана без човек кој треба да ги координира. Сега таму е господјата или господјица Сара Трајковска, се надам дека ќе ги уреди работите и се врати се на своето. Отец, дали има право некој да ви забрани да тоа е дискреционно, вродено, наследно право, да јас се почувствувам како се чувствува душата моја и да пеам јас како што сакам. Тоа исто го на браќата Кирил Методи кои им бранеле, нели, дека само можело на германски, латински, грчки да се пее, а не на словенски, така ова се. Значи, тоа е неисправно, а и не може тоа да се проведе. Никој не може да забрани на народ во црква, ако се православни македонци, па и други кои се пристатни, нормално сега, али голем дел од народ македонски, тоа не би требало ни на крај да се забрани да се служи на мајчин јазик, разбирив јазик. Но за жал, времењата кои се пред нас, не само на македонски, него ќе се забранува и литургија, као литургија да се служат, но Господа не чува од тие времења да бидат малку подалеку од нас. Отец, интересно е, можете и да се вклучате нашите соговорнички од групата, а јас бев со ние и со вас разговарав тогаш. Што мислите за тоа што е факт и стои во единствената книга кој не сме и никој не ја ретуширал? Се стана збор за Светото писмо, преведено на 250 јазици. Каде што во Светото писмо убаво стои Македонија, македонец, според апостол Лука, каде во 16 глава 9 стих. Брате Слободане, поверите. Ама тоа не значи на сатанистиве ништо. За жал, со светот, ние сме сведоци кој управува западниот свет. Па и ка нас на разни начини со права, вредности што не наметнуваат, а ние треба, нас материјалното, ако материјално е потребно, но ние треба, нашата татковина е богата, да се обработуваме, да имаме храна, да не бидеме зависни, да што, осе малку да надоврзам, значи, тоа што бранат, тек се работи кои престојат да се сочуваат врз правите вистински христијани. Да. Она се што пише во Светото писмо, се исполнува и светите оци низ вековите што прескажале, се исполнува. Ништо нема тоа да не чуди, но наше не треба да попуштаме, треба да си чуваме она што е наше. Фактот говори што кажав јас дека идејата ми беше местото Паљурци, каде стои убаво во Светото писмо, бидејќи и апостол Павле ја посетил Македонија 5-6 пати. Од тука е влезено во Европа. И јас велам, да, коинцидираше нашата истата мисла со господинот Ѓурчевски. Последно упатвам порака и до неговото блажество и до архиерејството да поставиме еден камен темелник, еден параклис во Паљурци и да се подигне еден храм во слава и чест на апостол Павле, со тоа што сакали не ќе дојдат на поклонени, да имаме тој заштитен знак, кај што навистина се спомнува македонци, Македонија и сето на што е 26 пати, бројка не е малку во Светото писмо. Се надоврзам се на вистина факт. После Христа, вознесението, кога апостолите шират благата вест, христијанството, тоа време, со силата на Светиот Дух, народот кој го прифажа христијанството, луѓето не ги жалеле своите животи да ги дадат за Христа. Но во денешно време случна супротност.
времињата кои се прескажани, иако ние од нас многу крстени, православни христијани, го носи името на Христа, но голем дел сме далеко од Христа. И времињата кои се пред нас, ова не е плашење, не е песимизам. Ја не кажам нешто мое, него на што велат светите отци, што пише Светото писмо. Времињата ќе бидат многу тешки и многу луѓе ќе се откажуваат од Христа. Се ова што каже, се е добро. Апостол Павле, во почетокот кога верата се ширила, тоа била сила неопислива колку луѓето го прифаќале Христа и не ги жалеле животите да ги дадат за Христа. А не во сегашно време, кое што е време прескажено, голем дел ќе се откажуваме. Христос кажа, кој ќе дојдам втор пат, дали ќе затекнам мои следбеници. Иначе, животот човекот е борба. Ние не треба пуштаме и не може да би... Како да ги совладаме тие искушенија? Како да ги совладаме тие препреки, отец? Пример, црква која е македонска, кај да се, веќе ако дозволено да се изгради црква, да брани на мајчин јазик да се слуши. Значи, тоа не е возможно, но за жал и е можно. Да, јас, имавме сведоци, од господинот Ристо Дурловски, тоа е чичко на Игор Дурловски, оперскиот пејач, кој навистина големо македонско патриотско семејство, кој не негува македонската традиција. Видите, таму има голем број македонци кои беа изолирани, беа спречувани да се представуваат дека се македонци, што е трагедија. Еве, слава на Бога, им се укажува можност да можат да гласат, да бидат инкорпорирани. Јас не ги сакам диаспора да ги наречам, бидејќи тоа е навреда. Тие се македонци во светот. И пород, и државјанство. За жал, и голема вина и од нашиот народ. Ние после трето поколение забораваме кои сме, што сме. Треба да се гледаме на грците, седе грк, албанците кај да се, седе с албанци. А македонецот, србинот, после трето, четврто поколение, он се откажува до пример, до Балканот, знаете што е, видите што ви прикажам. Прво, вината е оно што треба да чуваме, оно што е наше. Во системот. Знаете зашто сака да кажам? Ако државата мисли на своите македонци во светот, а не да го доживаат како банкомати, да ги добиваат 2 милиарди на годишно ниво, да, тоа е фактот. Значи, тоа е тоа. Значи, треба македонците, наши млади, дури возрастни, кои не го знаат јазикот, не го познават, да го изучуваат македонскиот јазик, ќе завршам, бидејќи ќе дадам простор на вокалната група, да продолжи. Со тоа што ние дојдовме ситуација да денеска нашите млади македонци едноставно не можат да го создадат мејчиниот јазик. Немаат учители, имале случајни господи кои се најдоа на работа во Америка, во Канада и Брате Слободане, ако е силна верата у народот, ако се чува православието, ќе се чува и она што си, македонец, но верата... Не, знаете зашто, отец? Затоа што ова архиерейство дава максимална треба поддршка. да гледуваме на добри работи од народи. Нема врска сега дали спомнува грциве, бугариве, браќа сите. Значи, ние треба да ги вадиме, од нив да ги земеме убавите работи и на нив да се гледуваме. Оно што е убаво. Значи, вера, погледнете во Грција, како верата е ка народот силна. И канаството треба да биде, она кој ќе биде на прво место православие, после националноста е исто она силна. И се чува. Ајде да им дадеме простор на вокалната група да продолжи со својот репертоар. Повелите. Na zeleni pasi
Секако, почитувани, како што гледате прекрасна изведба на вокалната група Смирна. Еве само да додадам нешто што ми е чест и задоволство да го спомнам, отец, пред да финишираме. Јас знам дека како прво мојата несакана излетената за погречив, тоа е Свети Ѓорѓи Великомаченик во Чаер. Јас спомнав победоносец, тој. Да, исто. Добро, тоа беше, цело време ме водеше таа мисла, знам дека критичарите веднаш реагират. Но голем поздрави до црковните општини во Америка. Таму, отец, прекрасна литургија се води, прекрасен црковен живот, благодарение на отецот Дејан и другите отци во општина, црквената општина Свети Никола во Нью Џерси, во Пресвета Богородица во Детройт. Таму го поздравам конзулот Зоран Давич, кој наистина организира прекрасен македонски живот и соживот со нашите македонци во тој дел во Мичиген. Драги мои, еве, отец, што многу сакав да ве прашам. Кога човек ќе застане пред икон на Богородица, ќе се помоли, што всушност се случува во неговата душа? Пред се, да се појде во црква, како што за се припрема, така и во црква, ако треба да поаѓаме конкретно, и дали на литургија, па и не мора да литургија, да идеме во храмот да се помолиме на Бога, да се така припрема, душата, да ја припремиме за разговор, со Господа Бога, конкретно во овој случај, кон Мајка Божја Пресвета Богородица. Сега, изливот на радоста на душата, човекова е, колку сме духовно силни, у смисла, обраќајќи се на Пресвета Богородица, тогаш самата душа човекова доживува голема радост. Така?
Отец, дали Богородица е најголемиот пример дека мајчината љубов нема граници? Број 1. Нема. Треба сите мајки да се огледат на Пресвета Богородица. Конечно, зашто токму во најтешките моменти човекот ја повикува Пресвета Богородица, помогни ми. Не само конкретно, мајка е мајка. 95 годишен човек на умирање вели мајко, а тек да споредба со Пресвета Богородица која е света мајка, мајка на сите мајки. Да. Немам можност да не си ја спомнам мојата мајка, кога се простов со неја. Навистина жалам што во овој ден не сакам да го спомнам и мојот починат син, кој навистина не беше по волја Божја, а исто мојата мајка, која заради моето презиме остана со отворен абдомен, речиси 3 часа и замина. Јас и користав можност да лично се простам со мојата мајка и да ја осетам таа мајчината љубов, таа енергија што ми ја пренесе и додека сум жив нема да ја заборам во лицето нејзино преубава мајка, преубава жена. Не знам, отец, не знам мои сестри во Христа, тоа е не се долова, не можам. Сите мајки се најубави. Добри мајки. Да. Сите мајки. Еве, најубавата песна која одам на литургија кога отецот служи, знам дека тоа е една убава синхронизација на синергија. Тоа е песната што сега отецот би го замолил да испее со вокалната група Смирна, доколку може. Може? Наслов на оваа песна е Бого мајко премила. Содржајно е посветена кон Пресвета Богородица. Во црквата ми имаме 8-гласно пење. Ова пење е надвор од тие 8 гласа, мислам, начинот на пењето, али е многу содржајна и ете ќе ја да ја слушнеме, може? Повелите. Бого мајко премила, секогаш си не штитела, помогни ни сега, еве народ пропаѓа. Дух пеколни војува, многу народ робува, за не види сотона, нема јака забрана. За не види сотона, нема јака забрана. Отфрлија луѓе пост, над пеколот падна мост, што кон небо водеше, кога народ постеше. Што кон него водеше, кога народ постеше. Богомолство презреа, богохулство почна, црни ѓавол ликува, зашто народ робува. Црни ѓавол ликува, зашто народ робува. Брат со брат се не љубат, туку на суд се судат, изгубија Божи страх, на срце им падна мрак. Изгубија Божи страх, на срце им падна мрак. Срам од земја се сели, мода срце весели, облеката говори, човек да се не моли. Облеката говори, човек да се не моли. Секој ден се множи грев, од небото иде гнев. Господ веќе дигна мач, да претвори се во плач. Господ веќе дигна мач, да претвори се во плач. Гледа Бог од небеса, земјата се потреса, народот не познава, на гревот се предава. Народот не познава, на гревот се предава. Сите ангели плачат, луѓето не слушат, неќа да се покајат, на суд Божи чекат. Неќа да се покајат, на суд Божи чекат. Тежок мрак не покрил нас,
пресвета на сите спас, адски мраци растерај, грешни души спасувај. Адски мраци раздирај, грешни души спасувај. Извор ти си даровна, и ризница Божовна, покаяние дај ни ти, дури уште ден светли. Покаяние дај ни ти, дури уште ден светли. Без тебе сме ништожни, ти не мајко сожали, чуј пресвета тажен глас, твојата љубов наше спас. Чуј пресвета тажен глас, твоја љубов наше спас. Секогаш си молела, и гнев Божи блажела, моли дево и сега, да народ не страда. Моли дево и сега, да народ не страда. Што да кажам, почитувани, знам дека е во празнично издание на Гласот на народот по повод успение на Пресвета Богородица, голема Богородица. Слава на Бога што еве во ова издание, во овак формат, успеавме да дојдеме до сите вас, дисперзирани во просторот на планетата Земја. Значи, на секаде сме вечерва присутни. Утре вечер, значи, во истото време, само 1 час подоцна, во 22:15, ќе ја гледате репризното издание и во недела после литургија или на утринско кафе во 10:02. Не можам да си дозволам, а не да го спомнам и Ставрофор отец Коста од црковниот храм Свети Петар и Павле. Има многу отци кои наистина со кои се дружам, се гледам, меѓутоа духовниот отец мој, отец Зоран, наистина му благодарам што ме воведе во духовноста и во верата да бидам колкуто, не знам дали сум достоен да речам, али се трудам да бидам верник, да ги почитам. Треба се трудиме сега. Отец, која е вашата порака? Па, последниот стих. Ова е вашата камера. Моли дево и сега да народ не страда. Пресвета Богородица заштитите на градот Скопје, па не само градот Скопје, на сите православни христијани на целиот свет. И затоа наше што почесто молитвено да се обраќаме на Мајка Божја. Еден представник од вас, Пети, ти или диригентката или? Лидија. Која е вашата порака? Еве вашата камера, погледате. Во името на групата Смирна. Порака за верниот народ, како што рече отецот, како што рековте и вие, постојано да доаѓа на литургија, едно е молитвата дома, кога ќе се затвориш. Многу филозофи, теолози, исто така, многу ја почитували таа молитва, Киркегард, да речеме, еден дански филозоф и верник, меѓутоа многу е посилна, ќе се согласат моите сестри, молитвата кога е заедничка и сето она на што не потсеќа литургијата, на светите тајни, на вистинскиот живот, на беседата на свештеникот. Значи, почисто доаѓање во недела. Што да кажам, пораката е силна, искрена од се срце, а сигурно, суверен сум дека ќе допре до сите вас. Почитувани гледачи, вечерва зборувавме за Пресвета Богородица, за верата, за семејството, за човекот и за нашиот народ. Но може би најважното што треба да го понесеме од ова празнична вечер едноставно, да не ја губиме надежда, да не престанеме да веруваме, да не заборавиме и да бидеме луѓе. Успението на Пресвета Богородица не е само спомен на еден голем духовен настан. Тоа е порака дека животот, љубовта и надежта се посилни од стравот и страдањата. Им благодарам на моите присутни, благодарам на мојот гостин, мојот духовен отец, протоиерей Зоран Стаменковиќ, за вечерашниот разговор. Му сакам здравје, долг живот и натаму да како мир во светот, да ги умири овие лоши луѓе, да владе мир во светот, народ, Бог, оваа земја не 8, него 80 милиарди може да живеат, но ако сме со Бога. Амин.
вели Конкордијан Патријан фирма, со слогата се јакни татковината и светот и сето она. Им благодарам на овие прекрасни дами, сестри во Христа, на локалната група Смирна за прекрасната духовна музика, а и вам, почитувани мои гледачи, како што милувам да кажам, на секаде во светот. Ви благодарам што и вечерва бевте со гласот на народот. Чувајте ги вашите семејства, чувајте верата, чувајте го доброто во себе и не заборавајте. И во најтешките моменти човекот не смее да престане да се надева. Нека Пресвета Богородица ги чува сите наши домови и нашите деца. За многу години да сте ми живи и здрави и вечна да е Македонија. Останете со програмата на Виста телевизија и поздрав до неговото високо преосвештенство Петар и братството и архиерејството што на вистина еве поддржуваат вакви емисии, вакви духовни програми. Рековме као вистинска телевизија им подадовме рака на владата на Република Македонија да можеме да ги едуцираме нашите внуци, деца, браќа, сестри, роднини во светот на мајчин јазик македонски. Вистел телевизија ги отвара ширум портите, а вам, почитувани драги наши пријатели во општествениот живот, е да одлучите и да дојдете да не посетите. Пријатна вечер. Една емисија, еден човек, еден народен глас. Подсетник дека демократијата не е елитизам, туку учество. Гласот на народот со Слободан Томич, клучот на демократијата. Ви благодариме што бевте дел од Гласот на народот со Слободан Томич. Ве очекуваме утре, во исто време, на Вистинска телевизија.